На регионалната телевизија од Ваќе гледате. Има ли можност да се реконструира градскиот кеј? Поедноставување на постапката за донесување на урбанистички планови и одобренија за градба. Повик за понуда за проект за планови за реконструкција на локалниот патен правец селото Косел село Вапила во општина Охрид. Надминување на табуата за лицата со ретки болести. Сојузот на синдикати на Македонија апелира да се почитуваат препораките за топлото време. Активни повеќе пожари во Македонија. Советот на Општина Дебарца донесе одлука за отфрлање на предложеното решение за Дебарца како локација за изградба на регионална депонија. Со мултимедијалниот спектакл Вивалдијано ќе се одбележи 57-миот роден ден на Охридско лето. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во обичаено избори на вести од светот и спортот. Можноста за добивање на одобрение за градба за реконструкција на градскиот кеј е едно од прашањата на кое било разговарано на неодамна одржаната средба помеѓу градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски и премиерот Зоран Заев. Како што истакна Бакрачевски, модернизацијата е необходна како за охриѓани, така и за туристите. Законски регулативи, не тишти секако е можност за добивање на одобрение за градба за реконструкција на градскиот кеј, кој што е насушна потреба на граѓаните на Охрид, кој што има потреба од модернизација и реконструкција, бидејќи е изграден далечната 1979 година, има доста оштетување на тој кеј, меѓутоа и потребите на граѓаните на Охрид од и на гостите и туристите, секако дека ја наметнуваат потребата од оваа реконструкција со оглед на тоа што тоа представува една од знаменитостите на Охрид и главно шеталиште и на охриѓани и на гостите во текот на целата година, значи не само во текот на сезоната. А на неодамна одржаната средба помеѓу градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски и премиерот Зоран Заев беше разговарано и за поедноставување на постапката за донесување урбанистички планови, за која постапка владата покажала големо разбирање. Поедноставување на постапката за донесување на урбанистички планови и одобренија за градба беше едно од барањата за кое беше разговарано на неодамна одржаната средба на градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски и премиерот Зоран Заев. Сметаме дека треба да има одредени измени во законската регулатива, пред се во законот за просторно планирање и во законот за градење, кои што ќе овозможат граѓаните многу побрзо и многу поефикасно да ја прибават потребната документација за постапките за градење, а од друга страна локалните самоуправи да можат поефикасно и поквалитетно да ги испорачуваат услугите кон граѓаните. Имаме покомплексна структура во спроведување на постапките во однос на другите општини, но поради низа несогласувања во овие различни закони не идуваме во одложување на процедурите или нејасноти во спроведување на постапката, додава Бакрачевски. Охрид како град кој се наоѓа на Охридско езеро има неколку инстанции кои што се различни од другите градови на Република Македонија во завршување на постапките за градење или прибавување на одобрение за градба покрај законите за просторно и урбанистичко планирање, законот за градење, тука и законот за Охрид, законите за управување со културното наследство, секако законот за води и законот за заштита на природата. Владата покажа огромно разбирање за ова наше барање, за кое мислам дека интерес ќе покажат и другите општини во Македонија, додава Бакрачевски. Општина Охрид објави повик за понуди за проект за подобрување на општинските услуги од ИПА инвестициски грантови. Општина Охрид ги повикува квалификуваните понудувачи да дадат запечатена понуда за градежни работи кои вклучуваат реконструкција на локален патен правец село Косел село Вапила. Општина Охрид отвори повик за доставување на понуди за проект за подобрување на општинските услуги МСИП ИПА инвестициски грант. Република Македонија доби грант средства од Европската комисија во рамките на ИПА фондот за рурални инвестиции на Европската комисија за реконструкција и развој за проектот за подобрување на општинските услуги. И има намера дел од добиените средства од овој кредит да ги искористи за плаќање по договор за реконструкција на локалниот патен правец село Косел село Вапила во Општина Охрид. За таа цел Општина Охрид ги повикува подобните квалификувани понудувачи да дадат запечатени понуди за градежни работи кои вклучуваат реконструкција на локалниот пат од правец село Косел село Вапила во Општина Охрид. Процесот на понудување ќе се спроведе преку процедури за национално јавно надавање, како што е специфицирано во упатството на Светската банка.
Набавка со средства добиени од ИБРД, заеми и ИДА кредити од јануари 2011 година и отворен за сите понудувачи од подобните земји како што е дефинирано во тендерската документација. Тендерска документација може да се добие директно од Општина Охрид. На одржаната 19-та седница на Владата на Република Македонија го усвои предлог законот за изменување и дополнување на законот за минимална плата и со тоа започна законската процедура за зголемување на минималната плата на ниво од 12.000 денари. Ке се возможи исплаќање на истата висина на минимална плата за сите вработени во Република Македонија кои примаат минимална плата, а ке се обезбеди финансиска поддршка за фирмите од буџетот на Република Македонија за да исплаќаат договорената повисока минимална плата. Усвоените измени на предлог законот, владата во текот на денешниот ден веднаш ке ги достави до собранието на Република Македонија на разгледување и усвојување. Надминување на табуата за лицата со ретки болести. Ако си пациент, не значи дека си товар. Напротив, секој од нас може да направи многу повеќе во општеството и да биде корисен, вели Весна Алексовска од Сдруженијето за ретки болести. Се зголемува свеста кај граѓаните за лицата со ретки болести. Весна Алексовска, претседател на Сдруженијето на пациенти со ретки болести «Живот со предизвици», вели дека преку различни настани, но и формирање на здруженија, се работи токму во оваа насока да се надмина табуата околу оваа проблематика, но најважно да им се помогне на лицата и на семејствата каде има лица со ретки болести, да можат овие лица да добиваат соодветна терапија. Луѓето се повеќе се интересираат за ретките болести, се повеќе учат за ретките болести. Значи веќе се губи онај момент да се табу тема, да се стигма и се надеваме дека ќе успееме во сите средини во Македонија тоа веќе да не биде таму табу тема, да не се кријат луѓето со ретки болести, туку напротив, едноставно гордо да се носат со таа своја состојба која ја имаат. Ако си пациент не значи дека си товар, напротив, секој од нас може да направи многу повеќе во општеството и да биде корисен, додава Алексовска. Одржуваме контакти со иницијативата 5 до 12, веројатно е многу комплексна и самата иницијатива затоа што тука има многу одружение, има многу различни барања. Не е со сето тоа најнаш да се воспостави. Доброто според мене е дека Министерката за труд и социјална работа е навистина отворена да ги решава проблемите. Има екипи кои веќе работат на законите, кои веќе се трудат да направат некакви поместувања во однос на социјалната грижа, особено за луѓето со посебни потреби. Ке треба да се почне одново со категоризација, да се увидат вистинските бројки, различните потреби на лицата, додава Алексовска. Сојузот на синдикати на Македонија поради енормно високите температури и можноста за топлотен бран повикува да се почитуваат мерките за заштита и доследно да се применуваат од страна на работодавачите и на институциите. Да се почитуваат препораките за топлото време апелираат од Сојузот на синдикати на Македонија. Се препорачува од работни обврски денеска, сабота и недела да бидат ослободени. Бремените жени и хронично болните лица над 60 години. Работодавачите да го реорганизираат работното време во насока на избегнување активности на отворено од 11 до 17 часот. Да не се одржуваат спортски активности на отворено од 11 до 17 часот, а установите за згрижување да не ги изнесуваат децата на отворено и да не практикуваат физичка активност, подсетува Сојузот на синдикатите на Македонија. Воедно нагласуваа дека во вакви услови работодавачот е законски должен да обезбеди соодветни услови кои што нема да го загрозат животот и здравјето на работниците. Според Сојузот на синдикати на Македонија, сите работници кои што работат во услови на изложеност на високи температури се изложени на топлински стрес. Работодавачот не може да влијае на надворешните фактори како што се соларното зрачење, температурата и влажноста на воздухот, но може со соодветна примена и правилна заштита при работа во голема мерка да го избегне или намали ризикот од топлотен стрес. Во услови на топлотни бранови, дополнува Сојузот, доктор специјалист по медицина на трудот покрај редовните превентивни медицински прегледи може да спроведе и вонредни прегледи на вулнерабилните групи работници со понапредна возраст, со зголемена телесна тежина, бремени работнички и хронично болни. Сојузот на синдикати изнесува и препораки и до вработените и до работодавачите, како и прва помош на работно место. На работодавачите им сугерира техничко-технолошки колективни мерки за заштита, адекватна вентилација и поможност климатизација, контролирање на микроклиматските параметри, обезбедување минимум една климатизирана просторија со функција на засолниште, каде вработените може да се разладуваат извесен период во текот на работата, промени во организацијата на работниот процес,
Работа во смени, ротација на работниците, избегнување работа на отворено за време на најтоплиот период од 11 до 17 часот или неизино редуцирање, додека на вработените, пиење течности, 2 литри вода минимум дневно, правилен режим на исхрана со доволно минерали, белковини, витамини, повеќе овошје, зеленчук, лесен оброк пред работа, дополнителен оброк во текот на работата, најобилен енергетски најсилен оброк по завршената работа, намален интензитет на физичките активности, туширање и разладување. Активни пожари има речиси во целата земја, информираат од Центарот за управување со кризи. Последниот пожар, кој вчера беше на Матка, денеска е локализиран, но се уште се активни пожарите во Македонски Брод, а нов пожар денес има и во селото Могилец, каде има изгорени објекти. Според Центарот за управување со кризи, активни пожари има речиси во целата земја. Се уште најкритичен во Македонски Брод, каде има три поголеми пожари. Едниот е во областа Лутоец, Равнеш, Требовле, селото Заграда, Близанско, а еден крак од пожарот се шири кон Гостивар во селото Корито, додека дел се шири кон општина Барвеница во Тетовско. Денеска активен нов пожар има во селото Могилец, каде има изгорени објекти. Пожар има и во Велешко, во атарот на селото Дреново, во атарот на селото Богомила, во местноста Црвендол, во Тетовскиот крак од пожарот кој беше активен од Радуша се прошири во правец на селото Копаница во општина Јагуновце. Во Крушевско активен еден пожар во приделот кон Алданци, а пожар има и во близина на Дренс во Прилепскиот регион. Противпожарните екипи прават максимални напори за локализирање на пожарите, веќе има помош од соседните земји, инаку во повеќето случаи запалени се нискостеблеста шума и сува трева. Поради високите температури во овој период од годината, а со тоа изголемена опасност од појава на шумски пожари, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на барање на јавното предпријатие Македонски шуми даде согласност за делумна забрана за движење во шумите со стопанска намена во периодот од 15.7. до 15.8. Оваа забрана веќе беше објавена во јавноста. За непочитување на одредбите од Законот за шумите, физичките лица кои се затекнати да се движат во шума без соодветна дозвола од јавното предпријатие за стопанисување со државни шуми Македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја во периодот од 15.7. до 15.8. ким се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во динарска противредност согласно член 106 од Законот за шумите. Оваа согласност не важи за вработените во јавното предпријатие за стопанисување со државни шуми Македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја од сите категории. Оваа согласност не важи за организирана тура за туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена во Република Македонија, која ќе биде во придружба на представник од јавното предпријатие Македонски шуми и представник од субјектите кои управуваат со заштитените подрачја од сите категории. Воедно се апелира до сите граѓани на Република Македонија во овој период од годината, а и заради своја безбедност да се воздржат од нанесување на штети на шумата, палење отворен оган во шума, користење на средства материјали кои се запалливи, а се за лична употреба и друго. Исто така се известуваат сите граѓани на Република Македонија дека е забрането палење на стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата согласно член 23 од Законот за ловство и друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште како превентивна мерка за заштита на шумските пожари. За непочитување на одредбите од Законот за ловство се предвидува глоба во износ од 1500 до 3000 евра во динарска противредност за прекршок на физичко лице согласно член 79 од Законот за ловство. На денешната одржана седница на Советот на Општина Дебарца донесена е одлука за отфрлање на предложеното решение за Дебарца како локација за изградба на регионална депонија. Градоначалникот Игор Трајковски потенцира дека одлуката ќе биде доставена до Министерството за животна средина и просторно планирање. Советот на Општина Дебарца донесе одлука за отфрлање на предложеното решение за Дебарца како локација за изградба и работење на регионална депонија и други постројки за управување на отпад во југозападниот плански регион. На денешната одржана седница информира градоначалникот Игор Трајковски. Донесената одлука од Советот заедно со барање да се отфрли предложеното решение за Дебарца како локација за изградба и работење на регионалната депонија и други постројки за управување на отпад денеска ќе биде испратено до Министерството за животна средина и просторно планирање, кој имплементатор на проектот за воспоставување на интегриран и финансиски одржлив систем за управување со отпад во Југозападниот плански регион.
Трајковски потенцира дека доколку Министерството за просторно и урбанистичко планирање во рокот од 15 дена не го отфрли предложеното решение за Дебарца како локација и работење на регионална депонија и други постројки за управување на отпад, повторно ќе го актуализира прашањето за покренување на иницијатива за распишување на референдум, зашто со денешното донесување на одлуката од страна на Советот на Обштината недвосмислено ќе биде обезбедена подршка од советниците за негово распишување. Со музичко-сценскиот спектакл «Вивалдијано» вечер во Античкиот театар ќе биде одбележан 57-миот роден ден на фестивалот Охридско лето. Со музичко-сценскиот спектакл «Вивалдијано» вечерва на Античкиот театар ќе биде одбележан 57-миот роден ден на фестивалот Охридско лето. Овој мултимедијален мегапроект представува вонвременски спојно уметничка изведба на 16 истакнати музичари од различни стилови. Тие ќе изведуваат класични дела на Вивалди, базирани врз барокот. За нас најважно е да се гради брендот на институцијата, домакинското работење и почитувањето на традицијата. Тоа ни дава поттик да продолжиме да ја градиме вредноста на ова светско собиралиште на врвни уметници. Според селекторот на музичката програма Ѓорги Цуцковски, во основата на проектот Вивалдијано се композициите на извонредниот италијански композитор Антонио Вивалди, но како што нагласи, представен на нов, возбудлив начин преку вешто спојување на класичната музика со модерни елементи. Дена веќе нашиот антички театар е во полна подготовка за овој настан. Имаме специјална технологија која што пристигна во Охрид и на вистина на сите љубители на уметноста можеме да им ветиме незаборавно доживување. Јакуб Швейде, организаторот на турнијата на Вивалдијано, истакна дека Античкиот театар е можеби најдоброто место за старт на проектот. Мило ми е што можеме да го доведовме овој проект во Охрид. Античкиот театар е најдоброто место за да се одржи еден ваков концерт. Ова е 3D концерт со два видеобива, меѓу кои што ќе се наоѓаат музичарите. На денешната пресконференција традиционално беше пресечена роденденската торта за 57-мото Охридско лето. Роденденот се одбележува на 4 август, затоа што на тој ден пред 57 години во Црквата Света Софија, оперската дива Ана Липшатофович го одржа првиот концерт пред фестивалската публика. Фестивалот Охридско лето од 1994 година е редовен член на Европската асоциација на фестивалите. Финансиски е поддржан од Министерството за култура, а се одржува под покровителство на председателот на државата. Дувачкиот квинтет од Црна Гора синоќа одржа концерт во Црквата Света Софија во Охрид во рамките на музичката програма на 57-мото издание на фестивалот Охридско лето. Дувачкиот квинтет на Црна Гора ја воодушеви публиката на Охридско лето. Ана Абрамович, уметница која што свири на хорна во овој музички состав, вели дека од секогаш сонувала да настапи на овој реномиран фестивал, на чии сцени продефилирале многу звучни имиња од светот на музиката. Охридско лето, за мен еден традиционален фестивал со огромно значење, за кој јас само слушнав како студентка, но и предходно. Тука настапува и мои професори кои што се многу влијателни во светот на музиката и кои сум ги ценела и тогаш, но и сега. Им се восхитував кога доаѓав на Охридско лето и затоа сега сум пресрекна што сум на фестивалот и во Охрид. Сонував да настапам на Охридско лето. И еве, денеска ми се оствари и сонот од младоста, изјави Абрамович. Обоистката Надица Ристич Симовска, која што е од Македонија, а е омажена во Црна Гора. Освен вчерашниот бележи и повеќе настапи пред публиката на Охридско лето. За концертот на Охридско лето подготвивме неколку бисери од нашиот репертуар. Тоа се дувачкиот квинтет од Нилсен, потоа шесте багатели за дувачки квинтет од Цанев, како и багателите од Лигети. Охридската публика е секогаш расположена за пријатна музика, за нови лица, а и за некои веќе видени. Сум учествувала во повеќе проекти на Охридско лето и секогаш со задоволство се враќам во Охрид и работно, но и приватно, вели Ристич Симович. Освен овие две уметници, Црногорски дувачки квинтет го сочинуваат Антонио Насевски на фагот, кларинетистот Петар Гарич, како и флетистката Марија Ѓорѓевиќ Илич. Тие настапуваат на сцените во Црна Гора, но и надвор од границите на земјава. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза.
Времето денеска сончево и многу топло, со слаб думерен североистечен ветер. Утринската температура се движеше во интервал од 11 до 19 Целзиусови степени, додека дневната од 31 до 41 степен, уве индексот со вредност од 9. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавија дека Македонија од денеска и за време на викендот ќе биде зафатена со високи температури и се наоѓа во портокалова фаза. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте дневникот. Останете со програмата на Одва телевизија.